Е, ваква медала или ваков медал имаат оние кои што го освоиле третото место на светското првенство во таеквондо. На моје огромно задоволство, не дека се китам со туѓи перија, затоа еве ќе извадам, но целта ми беше да ви ја покажам, а заедно со мене е токму дамата или девојката која успеа со голема борба и со бескомпромисен труд да го освои третото место во светот во последното светско првенство во таеквондо и таа е навистина македонската гордост. Ана Марија Георгиевска е заедно со нас овде во студиото на Утринска на Телма. Ана Марија, добар ден, добро ни дојде. Добар ден, добро ве најдов. И заедно со нас е Борче Костовски, тренер и претседател на Македонската таеквондо федерација. Борче, добро ни дојде. Добре. Како сте денеска? Добри? Добри, одлично, да. Секогаш одлично кој има простор да промовираме нашиот таеквондо спорт и успесите што ги нежиме во... Супер. Ова ќе го вратам во вистински раци или на вистински гради. Онаму каде што и треба да... Е, вака може? Супер. Како помина светското првенство? Честитки за освоеното трето место и за тоа што ете си навистина да се биде трет во светот во било која категорија. Зборуваме трет од горе па надоле, ние најчесто сме од до. Ама зборуваме за трето место, трето во вистинска смисла на зборот, е навистина голем успех и еден престижен резултат. Како помина светското првенство, Ана Марија? Супер, добро помина. Борче, може малку да подобјасниме околу самото надпреварување? Да, да. Надпреварот беше во Тунис, тоа е светско јуниорско првенство. Пред отприлика 10 дена беше. Значи, минатата сабота се вративме, така на Великден тргнавме, почна потувањето. Турнирот е светско првенство, само по себе кажува рангот на самиот турнир. Имавме четворица надпреварувачи, останате тројца надпреварувачи, покрај Ана Марија дебатира и покажа солидно ниво на таеквондо и не представија во убаво издание и допрва доаѓа нивниот момент. Но Ана Марија направи историски подвиг не само за нашиот таеквондо спорт, кој што е олимписки спорт, олимписки борешки спорт, туку и би рекол воопшто за нашата држава и за нашиот народ. Ова што го постигнавме сега, мислам дека влегува во самата спортска историја. Имено Ана Марија имаше 4 борби, и тоа првата борба ја изработивме со Египет. Таа беше и најтешка борба, затоа што таа борба, во таа средба, во таа борба го кршевме мразот и некако успеавме да го совладаме мокниот Египет, кој што морам да кажам дека е 80 милиони е државата, значи ние успеавме да го победиме Египет. Да, тоа е навистина. Борче, гледаме фотографии, ова се? Ова се различни фотографии од различни преварувања. Ово е Балканското во Едрина во Турција, каде Марија е балкански шампион. Ово е во Австрија. Марија на Австрија Опен беше второпласирана. Ово е фоајето во хотелот во Тунис. После е освојување на медалот и дел од нашата радост таму. Патена е регистрирана. Ово е на доаѓањето од на аеродромот наш. Кога слетавме. Ово е Софија Опен, исто така, сребрен медал. И така, тоа се... Ово е веќе од светското првенство, Ана Марија е на предоставот на третото место. Веднаш донезе се Русија, Кореја и Србија, кој што взема првото место. Така, целата ситуација. Ана Марија, од кога со таеквондо? Од 10 години. А сега имаш? 17. Да, не пуни 17 има, 16 има, за неколку денови ќе поми 17 години. Се занимава од 10 години. Зошто го преве овој спорт или оваа вештина? Па, моите браќа, они први почнаа да вежбат, јас ги видов нив и јас так пробав. Кои се според тебе тајните на таеквондото? Тајните на таеквондото... Тајните кај тренерот, да? Тајните на таеквондото... Зашто го избрала Марија таеквондо? Најверојатно многу причини се во прашање, но би сакал да кажам дека Марија е во едно таеквондо семејство каде што незините браќа се вистински добри борци во овој спорт. Витези. Витези, баш витези. Брати е европски шампион во сениорско таеквондо. Пред 6 месеци станавме, значи Македонија доби европска медала
златно во сениорска конкуренција, тоа е само по себе раритет и редкост. Не знам кога во олимписки борички спорт сме добиле во последниот период медала, па и златна да биде. Па од таа подобна позиција, Марија избрала да тренира, значи со двајца браќа не е лесно, што работа тие, тоа и Марија и така, еден со друг. Така, може уште малку да се навратиме на светското првенство кое се одржа неодамна. Да. Конкуренција, каде е македонското таеквондо кое ќе се спореда, кое ќе се спореди со одредени други земји од регионов, колку му се посветува внимание, колку и самата еве и држава и институции се вложуваат, даваат можност за подобрување на условите и за еден посеопфатен темелен третман, затоа што спорт е спорт, спортот треба да биде секогаш на пиедесталот и во спортот треба да се инвестира за ако сакаме да имаме здрави и успешни млади генерации. Секако, тоа е така. И особено во оваа ситуација каде што имаме и врвни веќе резултати во спортот, треба да се вложи уште повеќе во тоа што е вложено до сега. Благодарен с голема до институциите на нашата држава, до Агенцијата за млади спорт и до Македонскиот олимписки комитет, кои што несебично не подпомагаат во изминатиот период. Се надевам со овие резултати од врвен калибар дека ќе бидеме уште повеќе слушани и уште повеќе дека ќе имаме ветер во грб, ако можам така да кажам слободно. Но каде сме во однос на останатите, па би кажал дека ако веќе Србија е силна олимписка сила во овој боречки спорт, Турција исто така, Хрватска исто така, нас не е лесно баш да фатиме приклучок со нив, но последни резултати кажуваат дека сме негде на тој пат. Супер, да, тоа е добро кога веќе ќе се трасира патот, барем се знае во која насока се движи и да се насоката е јасна. Коригираат одредени можеби недостатоци. Пошто таеквондото се разликува од останатите боречки вештини? Таеквондото од останатите борички вештини се разлика. Најпрвен, тоа е олимписки борички спорт од 2000-та година, од олимпијадата што беше во Атина, мислам 2000-та година, веќе таеквондото влегло во семејството на олимписки борички спортови. Тоа е првата разлика од однос на останатите борички спортови, но лично и директно ако ме праша некој што пошто се разликува таеквондото од останатите борички спортови, тоа ќе кажам директно по изворената ножна техника. Дали е ризичен како спорт, како вештина? Дали се колку време е потребно за да се усогласат или пак да се научат, да се научи, да се стекне со една убава техника, да се научат одредени нешта кои што се важни за примена на таеквондото? Сепак тоа е боречки спорт. Дали е ризичен? Би рекол дека далеко по безбеден од останатите спортови кои што се со топка, можам статистички да го потврдам тоа дека е така. За останатиот дел од прашањето, кога и како е најдобро да се почне таеквондо, односно да се усогласи целото тело, би рекол што е можно порано, 5 години, 6 години би било убаво ако човекот, ако се планира да се оди на надпревари големи за врвни успеси, но нема временска и годишна граница кога е најдобро да се почне со... Ке се согласите дека умот е најголемата сила, а не мускулната маса? Секако. Тоа и Марија го докаже. Првата борба и беше со противничка која што беше послаба реално од незино, ја добивме со големи тешкоти. Затоа што уште во самото влегување на светско првенство, каде што е цел свет присутен, самата бука што се создаде во салата, направи кај нас двајца еден момент на наплив на адреналин и после тоа кога добивме таа борба и скочивме надвор, се погледнавме и си рековме втората со Аргентина мора да биде малце поинаква и како и што се договоривме така е бидно. Втората беше уште подобра. Третата борба за медал го добивме Иран. Иран е една од најдобрите земји во таеквондо. Иран, Америка, Русија, значи тие неколку Кореја од каде што потекнува таеквондото. И ние во борба за медал го добивме Мирен и тоа го добивме, можам да Кореја, кажам... Кореја која? Северна или Јужна? Јужна Кореја. Јужна Кореја, Северна Кореја га исто таеквондо, но друг стил, не олимписки стил. Во суштина таеквондо е таеквондо, но олимпискиот елемент ги разликува. Кореја ни се падна после тоа во полуфинале
за жал изгубивме. Се надеваме нареден пат ќе се сретнеме со Крајина. Има ли разлики помеѓу женско и машко таеквондо? Има ли одредени... Има во стилот, има разлики, да, има нијанси. Женското тело само по себе, физиономијата на женското тело е поеластично, помеко, погибко, за разлика од машкото таеквондо, кое што е изобилува со поголема експлозивност, сила и така. Има разлики секако. Каде имаме поголема конкуренција или пак каде имаме поголеми предности или пак недостатоци во машкото или во женското таеквондо и кога се одржуваат некакви поголеми реномирани масовни европски или светски надпреварувања, се делат во групи машки, машко светско првенство или женско светско првенство или пак светско првенство во таеквондо, па има делови или пак места, градови, локации, сали, кад места каде што се поделени овде се мажите, овде жените? Не, на едно светско првенство настапуваат и машки и женски. Да, секој си има категорија и така. Значи, тоа е се заедно, е вистинско уживање и празник за очи е се до тоа да се види само, а не па да се учествува и да се да. Направи... Во делот на конкуренцијата? Каде... Во делот на конкуренцијата, па би рекол дека машкото таеквондо е малку по-конкурентно од женското таеквондо, но женското таеквондо би рекол дека бара поголеми познавања на таеквондо. Сега си се надополнуваат едното со другото кое е по... каде би можеле повеќе да направим успех, да речем. Не би било убаво да одвојам кое е по... Ана Марија, ќе ги советуваме, може би, твоите врснички или младите девојки да почнат да се занимаваат со таеквондо? Да. Како? Ти упатиш еден совет дека е убаво и дека е, дека кога ќе се вложи труд, се стигнува и до резултати. Да. Секако да, веќе најблиското опружување на Марија знае за тоа што постигнала, како постигнала. Подолго време ја прати, другарките незини се повеќето од нив и доаѓаат, веќе тренираат, кај нас е во сала присутни, така да Марија зрачи таеквондо. Супер, и ние денеска здрачевме со таеквондо, ми беше навистина мило, задоволство беше што еве зборувавме денеска и заеднички и го промовиравме и таеквондото, а и Ана Марија како трето пласирана од изминатото светско првенство во таеквондо. Благодарам за гостување. Благодарам, честа е наша. Благодарам. Се гледаме повторно во некоја следна прилика, ние ќе се продолжиме понатаму со останатиот дел пред да го поканиме да ни дојде и следниот соговорник. Време е малку да слушнеме музика, следува ретро хитот.